Сега Университетот во Филочев во соработка со Универзитетот во Луцерн, поддржан од СИДХАП Македонија и Швајцарската амбасада, а се работи за настан во рамките на кои што наши 9 македонски компании, предежно од источниот регион на Македонија, ќе добијат бесплатна поддршка, менторска, од експерти, тоа се студенти и вработени од Швајцарија, организирани во различни групи, а кои што предходно работеа повеќе месеци и ќе им помогнат практично да изградат солидни бизнис планови, да ги подобрат своите технолошки процеси, да овозможат подобрување на нивните капацитети за представување на странски пазари и да ги подобрат своите производи. И мислам дека тоа е од голем бенефит не само за самите компании, туку и за стартап заедницата и за предприемачите од целиот источен регион. Имаше навистина голем интерес, меѓутоа моравме да направиме селекција и ова е само прва ваква организација, а понатаму се надеваме следната година и годините што следат ќе прерасне во традиционална и се разбира со поддршка од нашата општина, од општина Штип, ќе можеме и понатаму да го развиваме овој настан и да возбедиме ваква поддршка и за останатите компании. Навистина еден настан кој што за нас како град значи многу од аспект на генерирање на развој во иднина, затоа што можноста која што се нуди преку присуството на студенти и професори од Швајцарија кои што деновиве ќе го пренесат своето знаење на нашите домашни иноватори, млади луѓе кои што ќе имаат можност еве да го искористат ова знаење, овие вештини за отварање на стартап компании, за можност за искористување на новите технологии, да го искористат собственото знаење за да го развиат нашиот град од економски аспект се разбира, имајќи во предвид дека Штип е град во кој што е најповеќе развиена текстилната индустрија, која што не е примамлива за младите луѓе, ова е една одлична можност преку едни вакви соработки, преку едни вакви настани, да ги мотивираме и стимулираме младите луѓе да се стекнат со соодветно знаење, да останат овде, да отворат свој бизнис, своја компанија, да искористат својата собственост и потенцијал. We are very thankful that we may be here and драго ни е што сме денеска на оваа размена на студенти. Во 2019 година имавме слична соработка со Универзитетот Свети Кирил и Методи во Скопје и колегите од тој универзитет не поврза со Универзитетот Гоце Делчев во Штип со цел да остварима уште една успешна соработка. Уште минатата година во ноември почнавме со првичното планирање. Некаде од јануари ги поставивме целите за оваа соработка, додека од средината на март нашите студенти веќе работат интензивно со 9 стартапи од Штип. Во текот на оваа недела, драго ми е што имаме можност да се видиме лично и да се познаеме лично со компаниите, имајќи предвид дека веќе студентите се прилично навлезени во нивната работа. И до крајот на неделата очекуваме веќе да бидеме во можност да ги презентираме резултатите и да се договориме да ги спланираме едните чекори. Се надевам дека по истекот на оваа недела ќе бидеме во можност да оставиме нешто тука, да имаме некакво влијание врз стартапите во Штип и секако да изградиме добра мрежа за соработка помеѓу Швајцарија и Македонија. Ова е прва соработка од ваков тип, се надевам дека ќе продолжи да се развива. Сметам дека ова е начинот како можеме да ги поддржиме во реалноста компаниите и како можеме сите заедно, и нашите студенти, и нашите професори, заедно со подршка од поискусните универзитети во Европа, да направиме средина во која компаниите ќе напредуваат и целокупното окружување од бизнис сферата ќе се развива поинтензивно во корист на целото наше општество. Very exceptional week this week. Драго ми е што сум денес тука на ова навистина несекојдневна иницијатива каде што повеќе од 40 студенти постдипломци всушност од Швајцарија ќе соработуваат со стартапи во Штип. Ова е исто така несекојдневен настан на кој што Универзитетот Гоце Делчев Штип има воспоставена соработка со Универзитетот од Луцерн во Швајцарија. И го опишува, односно е потврда за начинот на кој што Швајцарија би сака да соработува и начинот на кој што Швајцарија го промовира, а тоа е поврзување на институциите и трансфер на знаење помеѓу двете земји.
се надеваме дека овој настан со тоа што ќе покаже дека соработката меѓу универзитетите и приватниот сектор е навистина исклучително важна, ќе биде на некој начин иницијатор или ќе изврши влијание на тоа како универзитетското образование ќе изгледа во Северна Македонија, а тоа пред се би значало многу поголема соработка помеѓу универзитетите и приватниот сектор. Благодарам. Нашата идеја беше избрана од Универзитетот Гоце Делчев да биде дел од овој проект, за кој што ни е многу мило, бидејќи еве сега ќе можеме да добиеме помош и да соработуваме со студентите на магистерски студии од Швајцарскиот универзитет и се надеваме на успешна соработка. Нашата идеја е камп Градинка во природа. Постоиме веќе пола година, така да се уште сме во развој и затоа сакавме да добиеме дополнителни идеи како можеме да подобриме нашата веќе постоечка работа. Тимот со кој што ние соработуваме се тим студенти на магистерски студии по бизнес логистика, така да тие ќе ни помогнат во делот на доразвивање на нашата бизнес идеја, а исто така од страната на маркетинг, како можеме подобро да се рекламираме, да ги придобиеме нашите клиенти и како можеме подобро да функционираме на долг рок, за да бидеме самоодржливи.